Јас сум твое гласило. Чекај, значи имаш одговор од Груевски? Да, не е било кој, зборуваме за Никола Груевски. Си има човек од принципи, ја не си ставам некој ограничување. А Саша Богдановиќ? Комшија на паркинг. Еј, српче ти е гост. Абе, чекај, вика, он должи пари, вика. Каде бе, викам, должи пари? Гледај колку банална ситуација. Викам, ти ќе се вклучиш во живот. Ова се случува ден пред подкастот се случува. Што е за тебе новинар? Треба да имаш критика. Критиката се пласира во јавност преку новинарите. Кога ќе излезам на улица, сакам да се чувствувам сигурно. Кога ќе возам по улица, не сакам да има дупки. Кога ќе завршам во болница, да не ми требаат врски. Едноставно да функционира системот кој што денеска не функционира. Јас сум твое гласило. Кога на луѓето им викам не ги плукајте новинарите, не знаете што е медиумски мрак, мислам на ова. Партиите се менливи, политичарите уште поменливи, секој ќе си отиде од функција, новинарите ти се константа. Они се тие што утре пак ќе застанат, ќе ги бранат твоите интереси. Толку е едноставно. БК15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код.